Janče, v Dali, vy máme na línia? Dobrý večer. Dobrý večer, Vlade. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako ste, pročítavme predmalku za kanite, što gi dobile delo od vaše to semestvo, zaradi što bieše odloženo vaše to gostuvanje tuka vo Televizija 24. Može li da ne kažete za što potočno stanuva zbor? Dobro, Vlade, jaz tako bi bil po-konceptan i po-iskren, znači, последниот od mesec dana, константно добиваме закани и на Facebook статуси, на SMS пораки и така. Меѓу тоа денеска на мојата сопруга на телефон добивме закана и тоа ми беше една од големите причини да не присуствувам, пошто сакам да бидам со семејство. Велите во континуитет добивате закани, лично вие, семејството, или тоа е еден збир на околности повеќе? Гледате, тоа е збир на околности, кој што претходно јас ги имам пријавено во полиција. На пример, пред референдумот имав закани, дека доколку излезам да гласам на референдум, ева, како ќе го цитирам тоа, на Јанчев, во сон му се јавил татко и му кажа доколку излези да гласа на референдум, че за брзо време ќе се видат. А мојот татко е покоен од 2005. Така да, од таму почна цела работа, уште пред референдум. И такви повремени закани се добиваат и по SMS и на Facebook. Од кого стигнуваат овие закони, закани, ги идентификувате ли луѓето или од лажни ботови, така наречени? Ми се чини дека тие што беа од ботовите, Facebook ботовите се лажни ботови. Али тоа е работа на службите кои што може да откријат или да не откријат. А овие SMS пораки, исто така се пријавени телефонските броеви, така да верувам дека ќе се откријат од кој како се. Разговаравте ли за ова и со раководството на партијата да се пожалите на она што се случува? И дали тие ви дадоа уверување дека тоа не стигнува од нив или од нивни инструкции? Сум разговарал со господинот Мицковски. И сега пред 5 минути и пред месец дена. Тој ме уверува и ми кажува дека не е од негова страна и дека не е од права на Памород за Памане. И јас би сакал да верувам во тело тоа и да еве да бидам еден нормален човек кој би како прво би можел нормално семејство да функционира. Затоа што верувате една градоначалничка функција е направа функција, а можеби сум меѓу ретките функционери од ПМРО да помале кои што имам одговорна функција во делот на опозиција и работам напорно по не знам, 10-12 часа секој ден, за да постигнем нешто во делот на обществото. И баш и тоа ми е тема на разговор. Не би сакал да ја доведеме државата и народот во ситуација да се закрагуваме и во ситуација да се навредуваме и да се деградираме едни со други. Вие гледаме емисијата, ви поздравувам сите гласни во емисијата, ги охрабрувам во дискусијата. Много ме жалаш, не сум таму. Мислам дека ќе имаме други да се видиме. Добро. И сите сме на иста страна. Работиме да имаме стилна опозиција, искрена опозиција и ВМРО да помане да биде на правата страна. Кога разговарате за ова со господинот Мицковски, например, имате ли заеднички јазик во тој дел? Ние морам да бидам искрен, до сега со господинот Мицковски никогаш не сум имал некој тензичен или неразбрив разговор, секогаш сме се разбирали во делот на разговорот. Па дури еве ќе бидам искрен и за последното разрешување. Ми се јави лично, ме праша дали сакате да бидете разрешен или да вие поднесете оставка во делот на подпредседател. И аз и тоа го рачувам за некоја си доблест. И кажав, викам, председателе, вие разрешите ми за тоа што јас немам намера да дадам оставка под председател.
Така да, демократски избор сте имали. Да, ефте демократски. Добро. Господин Јанчев, ви благодарам што се вклучивте во емисијата.